te plăcea, să știi că se udeșa. Blaženi se, milostivi te, să știi că se pomiluva. Da, sinat, on mi-a dat un zgoră. Ja zmit se ferim, te kažem, za te na nogu mi kažem, to što pravi, ja što pravi, može se koji drugo pravi. Ама може не и така. Јас за мене и така мислам. За мене не мислам ништо повеќе. И така што веќе така голем та љубов на народот на Квадорот. Оти многу му писаја. Имам и на добар поп и во Америка, оти најмногу квадорапци. Са во Америка, Торонто најпретежно. И они ми пушија парти. Иде едни, јас ми ке замина, веле, що ви ке толку блеете за во попа, вели, ја гледам што ни прави. На 8 години, кој ми прави толку, попа, поп се ништо не прави. Он се направи, така мало буде. Тие си те работи. И така, на една собрајни веќе, ке западам, у Кајларцко, и таа околја припага на Неринската митрополија, правиме состанок за собрање со сите свештеници од сата митрополија. На тоа состанок фати Августин владиката, таму чуде нашиот народ. Вие што ја дотем македонците, бугарската ченка што да не со, вие така, вие така. Не кажуваш. Фати да и фале са обаджирите, обаджирите, вие што да идоте са со иконите од Мала Азија, тука за верата. Сега правиме пауза. Иде еден свештеник, гракоманска фамилија и татко мојо, ама нешто го гимна неарно на тебе. Шо са? Ми веле на мен, вред никодин, ти си учен човек, веле. Че го стаиш, веле, така антиката, веле, да говоре против нашиот народ, не ти кажеш ништо. Оти каза еден друг и му рече, он беше демократин, му рече, вашо високо просвештенство, не треба, веле, да бите толку против народот тие сите работи, оти бија и афалиши диктатура тие сите работи, и сакаш да береме подпис, да го ослободиме диктаторот Пападополос и другите што бија затворен, му рече, не треба црква да се брака на политички работи. Него не му кажа ништо. Е, по време, по пауза правим крвна игра за рака. Ме не каже никот им сам. Но ведам, јас се согласувам со отецот, ама и во што кажате за македонците, за бугарската ченка, ти ја доја. От таа знаете, не ја доја са. Мажирите, оти беше глад, тога ја умираја. От таа, за да се спасат, ведам, и ти ја доја. Мислам, него гледам толку лошо и јас. Тога не кажа ништо. По две дена, по денка се сврши во собрањето, ма публикува митрополијата, беше... јас, ја нема ни македонски прожаја, ништо, ама он го правија владика за Олен, за вие работи, националистички работи. Та знае и од се автономиста, тако, тако, ти, тако, да фати, против мен, шо да не кажа, шо, мистичен, са те да прошиш и извадене. Во мене, јас така, на лјутем вики, извините му мене. Можете му мене вие да говорите така, да правите, па на гијата ше ноште да помирувате, да мирите. Какви работи ми са политика. И нам по малце има поместува прону на друго село, у село на село. Дека оди, сата по мен. А гледа сте, бе лево, сега шо се прави? Треба да го истераме. Зато на 10 март на 81-а не, но за 80-та права не на март, на месец октомври пише што беше, да, на истерува. И ама сакам да кажам,
Πρώτον θέλω να με μέσα πίσω από Πόζανη, Παπαγιάννη. Τώρα το πίσω είναι από το Καριά, από το Καρασκού. Που να σου θεία... Και μη τέκνε, ακ ναι μη τέκνε, είναι και ο Στάνε που γράφει. Ήταν Μπέα, Μισάνη ή τα Κρήτα, αλλά μετά είμαστε ή Αρναούτη τα Κρήτα, είτε Μαζαλουμπία, να πουλούμε να πίσω. Σαν Ζαμέγκο, όχι, σε τέρα. Ο Δυνατά, ο Τάμο Λεπτοκαριά, μου πράβει εικόνα για την ισονέμα, για να μην πράβει τη στρακότα, η συστήμη γκρουμπή, το πράβει να ο Ταρμπότη, είστε ο παππό, αν ισονόζει πράβει, τι είστε τεραμπότη. Ή βίντεο ότι 10 όλα βλέτσα από ένα ρόλο, ή μετά δεν είχε πείσμα, ή με ιστέρα. Για να και σα τα κάνω, ρέκο μπήκε, πόβε και νέο γκρουμπή, και ο Στάλλον Τόμα, του Μόναχα, και σε άλλο δόμα, σε ατέρα μου τσακώνα και μην τα μισούσε το πράγμα. Δεν συμπερασκήνει ο Γκρέτσικα τα τσακώνα. Ναι, ναι, δεν με ρασκήνει ο. Σάμα τε βίσμπρακα. Βίσμπρακα, σε αμπέγα μου το, αλλά σε άμα ζεύα τηλεφών, για την σφριστένη σου πίσω, ο Γκρουστινιώνη σου πιστέρα κάκι μην γόρε το. Να τα φωνάτσι, μα ζεύα τηλεφών, με τον Νικοδίμ Σοπράξ, ο Μέρον Τόβρο. Σον μίσλη μου, πέρα με μίσλα μου ότι μπήκε ναι πριφάκια μια όταν μπήκατε και ο Στάνος μου. Κόκκι ο Στάνος για τον Παματίου Τσέντσο και τα κρατήσα. Ναι, για τις βέλες κουκούσι γουγαντίκα. Ρασγουβάρα, γιόν βέλε τα σάκα δόση. Ζέμε κου τηλεφών, ζέμε τηλεφών, η όντι, η βίτη, η πράγμα. Δεν ξέρεις. Ναι, μόλις βέλε τα στόχη του. Ω, μα γεια σου. Μου κάζα εδώ, μη βέλε σέστα τα στο Γιάνκα η Μαρία. Παίρνω όλα εκεί. Εγώ δεν μοιάζω. Πίστε ένα τσόκο με από Τσέκα, Νόκο Ντόβρο, κουκούσιο δηλαδή καμπρόσιμα, ζαϊδέμ δηλαδή καμπόκτα που πρόστε, πίστε να μαζαστεί την ανόγκο γράμματι, γιατί εσύ τεραμπότη, ότι Αυγουστίν το σάκαμε τα ρέτσα, καϊσβέγα μια τάτη κνίγα τα μερέτσια, είναι τόσο μια τάτη κνίγα τα ντόμα με αντουνέτσια, τάτκο του να δέτσα να συντουμνάεις νέο Νοέμβρη, όταν σε τριαντάφυλ ξηρός, ο μπίσικο του σφυτέρ, νόγκο τόπορ. Σε αντέτσα τα ζωσά προβία, τα ρόβα δεκα προβία, γουλέμα πρικάζνα, εισνάμ. Κάτι για να πω, τα μισιονία, εγώ είναι ένα εταιρεσίρα, να πω με. Με βέλε, τα ζνάεις να μην, τόγε, μου καθώς καλά, τα ζνάεις, 10 κιόις, είμαι στο σπισανίε που στέλνουν να σείτε τάινη σλούσμη, να τετράζα. Η νέμα να ζεστάνεις, να ζηλεί ένα κράγκα. Δηλαδή, για στο γαμκού ίσπιο, με ένα που, μου βέλα μια τεστρά, συνόης η Πανάγια, στραμότα μου βέλα. Εγκού ίσπιο. Βυστίνα, να τα βέλσα τσάλ τον σαμισλίο και πάτησε στρόκο, που δεικνάει ο δόκτωρ. Ο δόκτωρ Τσογκουλέτσι μου πήσε να μην δόκουμε από το παροπριάτε. Το γνέμα είναι πήγα. Μου ρέτσι να τα σομουσλούζησε. Να τσούπα τα Ισπάνα να πάτε με τσέκασε και ό,τι γιάζα σφίτη Γιώργια. Και όταν μου πέρα τα βέβαια με στόπα βέλε ό,τι της Νικοτήμου με τα σάκα άνα. Δόκτωρ του λέω. Σω, λέω μάτρα. Σέντι, σέντι, βέβαια. Σω, κάζε μου, βέβαια. Ζα μινούτι, βέβαια. Γκοσπάσε. Μη ρέτσε, σα τρέσεσαι. Για να βέλε σου νέσαι ότι πλάσε με, ότι κράρω με, ότι οφιτσέρι που λέμε, ότι μινίστεροι, ότι πράγει μινίστεροι, ότι πρετσετάτελοι, να κρός και τα τραζάβα, ότι το βέλε σου όμως ξαο πλάσε. Νο, δα μα εισπλούει όμως. Νίκου να μεν πάρα από τα νέμια πράγματα. Να μη σου μιλήσει ο Δόκτωρ Μπόγκδο που πρόσθετε ότι είμαστε Μακεδόν καθένα για να ζνάει σε ιστορία των Μακεδόν στην Ναρατκό Κουτράκη στο Λίσο. Μη σου μιλήσει, δόκρο μου να πράγει, βέλε. Το γιάστη μου λέγω, να ναι μου βέλε βίσκαρα. Του τόγω, όλο βέλε τι, και εγώ βόρεις πρώτη βόρ να ρωτώ τα κάτι εσύ. Ναι, τρέπεται σε στάση να ναι, τι σιδερά. Οκ, μα ύστερα, είναι δόκρο. Σε αυτήν του, να το είναι πάνω να κοκούσει τον Βαντίκα, εμπαστάβει πρόβλημα από το σφεστένι, σε έχω την τέλεια τα σέτα που σε έλεγα τα προπαιδεύω, Ευαγγελία του. Επού βρέμε,
Там имаше едно село на нейните епархи, най-голямото село на Кокушата, народ Фуцон, имаше свещеници, ама са сребролипци. Сака е да правят църква, църква не се правише. И сега ме попика Амант, за мен мистина, за да бекам Бог да го простам рози. Ти са молен, ти прав мапел, ки прифатиш. Кой ще на село, сака да правят църква, и веле, долу години нищо не права. И аз му рега, и ме веле, слушай се, той, що ти ми кажеш, що ти правя? Оди, види, що ти ми кажеш, що ти правя? И отидох в истина, аз. Беше на петок, на големето, на големият пост на Великденци. Тогава правим акатист, направих я службата. Ама то, що му правише пред Исус на богаташ, и он, кажа, го взе владиката, ки биде у пето го там, оди да го видиш. Да го чуете. Каков е, шо е, ако ти го бен Исус. И дойде, он си седа там, дека се продават свеките, и аз там, правам, ака ти свърши, му кажа дестина збора на народ, и нам свърши, е, и одам. Ми му кажа, аз ке ви обидам свещеник, не знам колко вие ма интересате и ма правите, аз не знам, ке видам, ке всакът да бъде. И сега аз одам, ми кажа ета цека господин Зафир Явис. Там отидам, е му бил са представен. Ми вели он, е как, та, я не бъдам, как, нас да бендиса. Ти вели шо ти кажеш, ки видам и аз, му велам и аз, а ки видам, му велам и веле, а нема да видиш, от тук всяки са, та врази ми, нема да бегаш. Добро, велам, да дам, така, и одма почнаме, одма на 82 година, аз отидам на 81 на месец, октомври, на 20 На 8 ноември дойде владиката, направи архимандрит, чинот архимандрит си не ми го даваш на Ринзи, и одма прави архимандрит, чинот архимандрит си. И ние одма почнаме, а туриме половинта църква таквото, купаме темели, ама во Букаташ имаше машини, имаше нейни коли, шо ја носиа земја, за тие си те работи. А да домена правиме такви едима прашет мек надник, кој ки даде повеќе, по-малце пари за изгради пронта страна, за темел, пронту спрат, оти пише со звезд брата, кака и монта. Ва црка е правена на тво, тај тракалесна, кој се свети климен, ама јас нема е толку место не може, затоа не прави тракалесна, ама прави со избата, а тие сите работи, кака и тие сите, затоа можемо ти нема. Там беше цяла парохия тога, я нема и народ да ми дават пари. И ти си да работи. У 6 месеци аз свърши ми избата. И влигуваме от църквата, нова църква, беше на пролета. На пролета. Отидоме на македонска църква, шо беше у гробишта, правена, ти беше в македонско село. Друга трагична история за македонците, може на нетрък път ти я кажа. И одма, ово храм, там се свръши, по 5 години го поканиме владиката да освети. И църквата со 15 лустери натре, един централен голем лустер, 12 години на ротонда, като свети Климен, со 12 мали купиина и централните купи. Прекрасна среба. Сад е овче си интерајам, да. Богројица поможи на името на Богројица, на Балуклија, ставени и на успени, на светите Атанаси. Су три престоли, знаете, централни и две на лево и на десно, едно бе на светите Атанаси, на успени, на Богројица. Централните и на Балуклија. Ама любовта, викам,
Е, одам на 80, стигаме, а пред тоа почнаја под владиката Лерин Стије Сатер, тајните служби да иде тука, правија, владиката му прават притисок на Амбросија, треба да бегам се опасен за Македонија, без да има македонско прашање. Още. И он ме, денно на това мистера. И тога и народот, ка чува, бегам ти бегам, как ти бегаш? Правија демонстрација. 10 басово ти дојао кукуш. Така правиме натре, такви тие сите работи, 5000 народ собран, собереш тука, владикат отиде назад, ама ми рече, никотин поможи ми. Оти 4 министерства на Грцкија ми уклават ножен, ми кажуват. Или столицата, владичка, или ки бегаш. Одбери. Ето ден јас, благодарен на Господ, имање многу познат, тоа Печеш беше министер на времето на Папандреу, беше под министер за одбрана. Е, отиду и аз кај него, велам така и така. Е, он оде на архиепископот, на Серафим. И му велам, а он имаше проблеми на арм на архиепископот, по кој е Серафим. Му има поштели хеликоптер за една нен родител. Со страдаше го взе от Янина и го ноше в Атина. Даде хеликоптер, му пусти и отиде. Му веле, го приима одма. Му веле, шо има? Веле, така. Одма тому ми се. Ма веле, вој е опасен за Гръци. Ако е опасен никотин за Гръци, и аз съм, ма, вон веле, ма, господине, ма, министр, кака? Не, така е. Шо е никотин и аз съм. И вистина му речу, окей, сврши, нема мике повеки да го ги имаме. Ама додика беше Печус и за таа реко, за таа приказна и со него што сака да отепат, са крие се таа работа, добро да не гласаме повеки. И тие сите работи, устана, у 5 години, а свршиме црквата, каа реко, а осветиме сутри владици, и веќе на 92 година правија и на закон и стикарлија донесе владата, имаше владици што истера Серафим да ја врнат пак од нови митрополии од Цапија големи, правија нови места и така од Кукуш замина Амвросий отиде у нејниот роднијот крај, беше од Парос, там Паронаксија се прави со титулта, и тука и га ми ге на задњу ден га го испратиме, ми рече Никодим и така на царира за мене, јас те спаси, сеја повеќе Господа ти поможе. Јас во тоа не знаја. Сега, на првиот ден на новата година на 92-а, новиот владика требаше да ми каже. На столичањето и јас отидам на новиот владика, Амвросий Бекар и кој, донеса една друг владика, што би се истерал в Закинтос, ама пише Каракачан национално, в Лариса, ама само владика не беше. Кај ќе се свърсте црква, ќе играше. Ако имаш таква, ќе стане он норо. Ќе врато, беше, само владика не беше. Ама за крат се чиниш. Тие си те работи. И ми рече и мене, сам де за теб го пуштија. А то, та работа за теб само може да свърши. Јас ви стина еднаш го видох. Тие си те работи. Е, дојде он. Ама ние се научиме, ќе дојде он. Е, народот, вели шо ќе правим. Вели шо ќе мислам. Ние вели ќе затвориме црквата, не го сакам. Вистина затворија црквата, ама на рамото, мојот газар што е Бог да го прости, ја пише много добар, много ма сакаше, как и јас, секој спомнувам литургија и упокоење. Вели ми ропа, или од вечерта мене че утре не ќе ојш дома, он прави на вечерта около црквата,
црквата има служби донесени. Полицајци, много бавно, коли такви, тајни служби. И народот ми беше, па отидел поран, праве и на соколата, една мала кола имаш, околу црквата и работи, и видел, веле папка, веле полицајци. И отидел, јас влегов од црквата и одма почнам литургија, има и вистина хорото беше псалт, што викат, јас оплаке што и 20.000 тоа ни најаме бија, месечно, единствено би сме прави, мора сипа работа многу од градот од сол, сабуна ја хората други, оти се плаке многу помало, помало од ноќе му плаке. И му велам, ќе бидме кратки, колку можеш, неки ашириш ногу. Вистина, ние сврашли нека половина сад порано, ама ми влезе на алтарот и ден бандит. Му велам, ти шо палаш, шо бараш тука, ти немаш. А може да влезеш тука, надруг, го извадам, и на покоен му велам, ти ќе затвориме врата там, од вратарот и ден наше там ке сеш тоа што беше кандидар, ти от там некој ставаш некој да влезе, ја само централата некој не мога. Правиме и богошко славослови за новата година, ама на селото тога метод, не беше градоначалник, беше против мене. И он чекаше, веле, не треба да за многу рано сураш. Но веле, ти да се гледаш за работа. Не имаме добро, ти да се гледаш за работа. Ти си за работа. И јас сваке да му давам нафор на народ, му веле, брате, ќе се отворат нам. Казвам, а, отвори брат. Е, урнаја сате тие в Лиго, влезе и владика, владиката не го става, влезе и владика, дојде и владиката, прави сам. Вистина, јас нещо сакам, така му го фати тифонот. То не требаше да го прави. Добро, сега владика е најпочи, сега ако е мрлив. Ама на тие на та нервоза, окей сега, а направи ја там. Окей, тие сите работи. И одма ми пушти, беше на држаја бе 3 месеци, баш и тој, рекоме, на 10 март на 82 година се прави там настави свештеник на таа парохија. На 10 март на 92 година избегав таа парохија. Тоа е многу за мен голем знак има. 10, точно 10 години. Та работа се свръши и така... На македонски язик литургија да ја държите? Не, там таа работа не може да направи. Ама само да кажа на таа црква, ја за прв път стави на престо, на иконостасот от тези голем, Света Злата Мегленска. Таа за мен беше голема работа. От тој е македонски село, то не кажам, ја се научи историјата од грки што речам. Там беа македонци, повеќе избегаа и остана со една чупе. И то само там, нам то са мажи у нашата околија, тука е на село, на Живско, ама имаше нешто македонци со нам, тој тие сите работи. Повеќе и мисли кој е главите град са тога, на 13-та, пред ослободувањето на Солун беше тие сите работи. Оти во село, близо до Солун. Оти царот беше 2 километра надрув од во село. Чекаше Константин. Ваше ми се преди тебо дух, зашто ми вновје царството небесно? Блажени се оние што плачат, зашто ти ќе се утешат? Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани? Блажени се чистите по срце,